Викенд без вода во Скопје. Од вечерва пред полнок водовод ќе прекине со водоснабдувањето во поголем дел од општините во главниот град. Ке се работи на дефектот на градскиот цевковод, а вода ќе имаат само населбите од левата страна на Вардар. Вечерва во 22 часот ќе започне санацијата на големиот дефект. Главната цевка на водовод ќе биде затворена од локацијата зад мене, каде се наоѓа касарната во Ѓорче Петров. Од јавното предпријатие Водовод денеска преку соопштение ја информираа јавноста дека подготвен е оперативен план со кој се предвидува прецизна постапка за овој зафат со цел брзо и ефикасно решавање на проблемот. Се очекува оваа операција да заврши за помалку од 15 часа, во кој најмногу време се одвојува за празнење и полнење на магистралниот водовод. Се очекува оваа операција да заврши за помалку од 15 часа, во кој најмногу време се одвојува за празнење и полнење на магистралниот водовод. Граѓаните подготвени за она што ги чека велат дека веќе се снабдиле со вода и имаат направено залихи, со оглед дека вода за пиење и хигиена нема да има додека целосно не се санира дефектот. Рафтовите за вода во маркетите постојано се празнати се надополнуваат. Набавив од сом послугите таа вода било каква и дома нешто напунив и Земавме 2-3 од 5 кила и нешто напунеме и така. Имаме во туби наполнени и земавме од овие готови. Се снајдиме, не е проблем. Наполнив од овие по 6 литри, 2 и доста. Мислам на колку може ќе пуштат. Имам јас претходно подготвено се. Со градоначалничката, со јавното предпријатие за вода и така натаму. Јас сум стар човек и одамна се припремам за вакви вонредни состојби. Шишиња, кофе имаме све. Не можеме без вода во град Тич, не се живее без вода. Вода се купува на големо, но и покрај зголемената потрошувачка од пазарниот инспекторат вела дека не е пријавено или забележано поскапување. Нема менување на цени. Сега кај помалите правни субјекти, односно помалите малски маркети, тоа може да се оди по пријава, меѓутоа да, ќе излеземе на терен, ќе го видиме. Немањето вода ќе биде проблем и за функционирањето на клиниките. Одложени се операциите во клиничкиот центар, а од Министерството за здравство објаснија дека ќе се третираат само итни случаи.